Во изложбениот салон на Центарот за култура Кочо Рацин во Кичево беше отворена изложбата на скулптури „Циклични пулсирања“ на познатиот скулптор Слободан Милошески. Магистер Јасмина Фортиќ за Милошески ќе напише дека неговите кинетички скулптури, односно необични геометриски објекти, инсталации кои ствараат игра на светлината и сенката, на прв поглед се спротивставуваат на науката кога го анализираме материјалот од кој се направени. Секоја од неговите скулптури е приказна сама за себе, која изгледа магично, а помалку и нестварно. Конопот на металната конструкција, пилевината, кучината и акрилните бои се материјали преку кои на еден суптилен начин ја одразува извонредната имагинативна енергија и континуитетот во творењето, бавејќи се со естетика и со ликовни компоненти потполно надвор од актуелните или водечките стилски формации. Ова е една моја нова, најнова, да речем, композиција на објекти кои се движат во простор. Тие концентрично пулсираат во простор, затоа и таков е насловот на самата изложба. А исто така се поврзани и со светлина, која е таа што пулсира и ги поврзува концепциски еден со друг објект. Инаку, јас уште од порано се занимавам со кинетичка скулптура, уште почнав пред 5-6 години, а ова е еден дел кој го работам во последниве година дена и го расширувам, односно го усложнувам се полека и полека да добијам нови некои концепти на изразување. Скулпторот Слободан Милошески досега реализирал 15-тина самостојни изложби, учествувал на повеќе од 40 групни изложби во земјава, но и во Романија, Србија, Бугарија, Чешка и други земји. Добитник е на 13 награди во Македонија и странство, а реализирал и осум скулптури на јавен простор.